Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов, ова е емисијата во Центар на YouTube. Емисијата во Центар и вие почитувани гледачи, тоа е една врска која трае веќе 20 години. Јас се обидувам во секоја емисија да ви дадам колку може повеќе, а вие во секоја емисија ми возвраќате со гледаност и со доверба. Зошто? Бидејќи ви имате право да знаете вистината и доаѓате тука на ова место да ја слушнете вистината. Минатата недела, навијачите на одредени албански клубови влегува во македонскиот народен театар. Тука ќе направиме политичка анализа. Што тоа значи? Која порака се сакаше да биде пратена? И кои може да бидат последиците на се она што тога се случи или ќе се случува во наредниот период? Навијачите влегува во МНТ. Па влезе една навивачка група. Јас реагиравме како партија, а и во последната своја колумна тоа го напишав. Значи, е дури зачудувачки, но беше очекувано да се случи некаков потек кој, нели, ќе фрла одново дамка на меѓуетничките односи, некаков потек кој повторно ќе ги загрева страстите и од едната и од другата страна, и се случи тоа што се случи, најнепримерното, значи во храмот на уметноста, во храмот на културата беше дозволено да прославува навивачка група, на која дури и трибините на стадионите некоја знаат да ја бидат тесни, а не пак своите страсти да ги изразува внатре во храмот на културата и на уметноста. Да не имаме никаква дилема, почитувани гледачи. Македонските театри и во изминатите 29 години беа користени за многу работи кои не се театарски работи. 2004 година во Стариот Македонски народен театар Бранко Царенковски имаше својата политиска или политичка номинација, односно председателска кандидатура. И Никола Груевски го користеше новиот Македонски народен театар за одредени свои политички собори и испраќање на политички пораки. Меѓутоа, тоа што треба да го одговориме во оваа емисија, која порака сака албанските навијачи да не испратат преку нивното дивење во Македонскиот народен театар? Која беше пораката? Бидејќи символиката е клучна во политиката. Секој сака да ви прати одредена политичка порака, ви треба да бидете доволно паметни, да можете правилно да ја прочитате, правилно да ја дешифрирате секоја порака и да можете да извлечете одредени заклучоци што понатаму. И што сака да ни порачат? Која е пораката која не испратија? Бидејќи символиката е многу битна во разбирање на политички пораки. Не беше ова порака од навивачката група. Навивачката група славеше 30 години од формирање. Пораката беше од политичката партија ДУИ. Тука мораме да бидеме начисто, мораме да бидеме свесни и мора да ни биде јасно дека ова што се случи во театарот и идните случувања кои во некаков сличен обем ќе се случуваат, кои, не дај Боже, дури можат да доведат и до запалување, до разгорување, до крај на страстите во држава, дека сето тоа ќе биде акт на ДУИ. Страшо Ангеловски, според мене, е политичар кој не направи ни приближно така успешна и голема политичка кариера како што му се предвидуваше, или како што политички потенцијал имаше. Страшо Ангеловски е еден од редките политичари во Република Македонија кој не само што ги разбира политичките процеси, туку може да ги чита сигналите на геополитиката. Затоа имам интервју со него на тема каде оди Македонија и каде оди Балканот. Сиѓуно, ќе можеме ли еден по еден сите тие елементи да ги анализираме? Затоа и ве поканав во емисија. Така. Артан Груби веќе подолг временски период се појавува како гласноговорник на навијачите. Официјално или неофицијално? И помалку ми личи на Аркан, испратен по AliExpress. Знаете, Артан Груби е дел од таа насилна грубијанска, или како да речам, струја во ДУИ, која е останата уште од времето од 2001-та, односно од како ДУИ се преоблече од маскирните униформи во оделата од нели скапите бутици. Артан Груби е останат од тогаш. Истата група и 2011 година, ко со оние немели настани на Калето. Така. Ко треба да се гради црквата на Калето, тепачките помеѓу двете навијачки групи, албанската и комитета, македонската и повторно Артан Груби. И кога ќе направиме анализа каде завршија македонците кој го бране Калето 2011, а каде заврши Артен Груби и албанците, ќе видиме дека Артен Груби напредува стреловито во кариерата, а ова македонска страна или беше сослушувана, или беше апсен, или беше политички маргинализирана. Да, крај остана дамка на душата,
дека тие нас не поразија за калето. Меѓутоа, мораме да бидеме начисто. Настаните од 2011-та и настаните завчера од театарот се диаметрално спротивни. Тогаш, оно што се случи на калето, беше израз на моќта на Дуи. 2011-та Дуи беше во на врвот на својата моќ како политичка партија. Она што се случува сега е израз на немоќта на Дуи. Затоа што Дуи пак сега се наоѓа на најниското рамниште на кое се наоѓала од незиното формирање. Дуи денеска е политичка партија која не верува ниту самата дека ќе може да има повеќе од 7 или 8 пратеника на наредните парламентарни избори. Стравот во партијата, од се она што се случува околу нас, од геостратешките и геополитичките состојби во кои живееме, стравот на Дуи е огромен. Тие се свесни дека меѓународната заедница, прво, сака да се ослободи од сите учесници во војните на Балканот, кои како преоблечени, како политичари, се уште существуваат. Ним примерот со Косово им е многу јасен. Меѓународната заедница ги тргна и Рамуш Харадинај и Хашим Тачи заради учеството нивно во војните на Косово. Судбината на Дуи ќе биде и треба да биде таква. Меѓународната заедница повеќе не сака во политиката луѓе кои учествувале во војните. Тоа е првиот страв. Вториот страв е што се создаваат нови политички партии во албанскиот електорат, политички партии кои веќе покажуваат дека заедно, а посакуваат да бидат заедно, затоа што сакаат да гурнат Дуи, дека заедно може да освојат многу повеќе од Дуи. Третиот страв кајдив во Дуи е тоа што токму тоа грубијанско крило во партијата... Мислите на грубијанско насилничко, да, на Артем Груби, значи, па на оној човек кој отепаше Тодор Петров, значи, па на такви значи, луѓе... Значи, Жилко кој... Разнатович Аркан, испратен сакате, по, така, по Алиекспрес. Ете, ако сакате и така. Значи, тоа крило ги брка и ги турка интелектуалците албанци од Дуи. Па, вие знаете ли колку мина вистински интелектуалци има во Дуи? Тие или отидоа во другите политички партии на албанците, или дел од нив, кој беше близок до ПДП, првата политичка партија на албанците, сега се наоѓа во СДСМ или близко до СДСМ. Милан Виорович беше шеф на обезбедувањето на Зоран Џинџич. Ние имаме одлично интервју со него, ќе објавиме на крајот на оваа година или почетокот на наредната година. Тука само две минути на тема. Дали Зоран Џинџич и Желко Разнатович Аркан има одлична соработка и може би тоа била причината за убиството или атентатот врз Желко Разнатович Аркан на 15 јануари 2000 година, само 9 или 10 месеци пред тој 5 октомври. Аркан беше водач на мачите на Црвена Звезда, некој имаше проценето дека треба да биде елиминиран за да може тие навивачи да бидат употребени во тие настани на 5 октомври. Затоа е клучна та улога. Кој е лидер на навијачите? Тој што е лидер на навијачите, почитувани гледачи, може битно да влие врз политичките процеси. И yes, да не заборавиме и Аркан. Убиен на 15 јануари 2000 година. Значи тоа е некаде 9 или 10 месеци пред 5 октомври. Тако. А 3 години пред убиството или атентатот врз Зоран Џинџич. Тако. Пред да продолжиме. Дали Џинџич и Аркан во предвечерието на убиството на Аркан или пред да се случи 5 октомври ги затоплија своите односи? Ви бевте шеф на обезбедување на Џинџич, знаете со кого има комуницирано. Едно од обвинувањата зашто Аркан е екзекутиран и убиен беше дека ги има подобрено своите релации со Џинџич и дека тоа му сметало на Слободан Милошевиќ. Па сад, не могу да кажам да имам нека непосредна сазнања у вези со тим, тоа е оно што сте ви прочитали. Заправо истина е да е Зоран Џинџич, када е убиен Желко Ражнатовиќ, отишао да изјави саучешће породици Ражнатовиќ. И тоа е онако било доста... sa dosta komentara propraćeno u javnosti. Dakle, oni su imali odnos korektan između sebe. Znači, korektan odnos. Može se reći da su oni imali zaista jedan korektan odnos između sebe. Da li je taj korektan odnos doveo do toga da je morao da bude likvidiran Ražnjatović, u to ne bi ulazio, time se nisam bavio. Tako da, zaista, može da postoji sumnja, ali ja nemam dokaze za tako nešto. Ko glaven igrač во неговото обезбедување. Од кога почнуат комуникациите на Зоран Џинџи со Легија, со дел од екипата на Земунскиот клан, бидејќи, знаете, како вела, вие рушевте режим, да речеме. Режим не може да се сручи без помош, или ако тајната полиција не е смени страната,
без навивачки групи кои би излегле на улица и без криминалното милие кое прво мириса дека ќе дојде промена на власта. Тие три структури се секогаш необходни да се случи одредено буткање на режим преку улица. Не само Србија, Грузија, Македонија, било каде. Од кога датират првите релации, контакти на Слажам се, ali овде би, ако дозволите, само дополнио се još jednom vrlo važnom stavkom koja bi bila možda na prvom mjestu, a to su zapravo pomoć sa strane i strane obještene službe, odnosno njihovi interesi. 2011. година луѓе беа тепани на калето, или македонските невијачи беа тепани на калето. Се појавуваше Артем Груби како водач или како лидер на тие групи навијачи од албанска страна, тогаш вработен во холандската амбасада. Беше претепан Тодор Петров. Не беше претепан обичен човек. Беше претепан кандидат за председател на Република Македонија од родите на ВМРО-ДПМНЕ и председател на Светскиот Македонски конгрес. Албанските политичари се фале дека на 27 април пред две години од таа страна на Вардар имало навивачки групи кои биле вооружени и кои чекале само момент да може да упаднат во македонскиот парламент. Знаете, некој во оваа Република Македонија во еден момент ќе се го постави прашањето до каде ќе оди целата оваа работа и дали никогаш треба да се каже доста е. Ние тука го анализираме тој момент. Што ќе се случи ако македонскиот народ во еден момент рече доста е? Што стана со луѓето што го претепа Тодор Петров? Што стана со луѓето кои дивеа на Скопското кале? Каде се тие луѓе? Зашо некој им го дозволува? Зошто истиот тој Артан Груби се фали по албански телевизија дека од таа страна на Вардар, од таа страна на Камењот мост, седеле 2-3 илјади или не знам колку илјади наоружени луѓе, кои само чекале нивни знак да влезат у македонскиот парламент. Видите, тој тип на играчи во политиката треба веќе да се длабоко минато. Дали ќе бидат, јас и вие посакуваме, дали ќе се случи, ќе видиме. Значи, токму тој е на што го реков, дека меѓународната заедница е веќе уморна од такви која? Играчи која во политиката. Која заедница? Па, она која се уште, да речеме, која се уште има влијание на Балканот. Е сега, кога влегуваме во тоа прашање, ќе влеземе во тоа, бидејќи тоа е клучно, бидејќи мораме оваа анализа така да ја завршиме, се извинам. Пошто ретко кој од гостите може во македонски услови да прати тоа што се случува во светот, вие сте еден од нив, во сте подолго да кажете да не се жалите дека ве кратам, така, или дека ве прекинувам. Германците и американците биле секој сојузници на албанците. Кога ги читаме сите историски документи, книги на Теодора Толова, како направена албанската нација, значи има многу работи кои се измените, многу работи, но има една вертикала, а тоа е дека албанците ги мрзат словените. И дека тоа е употребната вредност на албанците. Освен грците, све друго на Балканот се словени. Вака да се и дека употребната вредност на албанците, дека ги мрзат словени и можат да предизвикуват одредени конфликти. Тоа време заврши или уште трае? За жал, да не ги генерализираме нештата, дека албанците. Постои во албанскиот народ постојат нормални луѓе како мене и како абсолютно, вас. Абсолютно, абсолютно. Меѓутоа, политиката која ја водат албанците е омраза кон се што е неалбанско. Не е кон Словени или кон овие, кон се што е неалбанско, а се неалбанско е нивен сосед. От тука постои еден тој проект во за десловенизација на Балканот. Тоа е проект за десловенизација на Балканот. Не би рекол дека е проект за десловенизација, да, тоа е проект за контрола на Балканот преку преку албанците на Балканскиот полуостров. Имено тој проект го зацртаа токму Германија и Соединетите Американски држави. Прво Германија, односно Австро-Унгарија, подоцна Американците. Е, сега во најновава историја, кога зборуваме за најновата историја, тоа е Меркелова Германија и тоа е длабоката држава на Соединетите Американски држави. Тие сакаа преку албанците да го контролираат Балканот. Вие знаете дека на Косово, например, Рамуш Харадинај беше играч на Германија, Хашим Тачи беше играч на Америка, односно беа нивните адути на Косово. Овде во Македонија сите служби се влезени внатре во ДУИ, посебно германската БДИ и посебно американската ЦИА. Се влезени сосема внатре во ДУИ и дури тие служби, 2016-тата, ако сакаме да бидеме искрени, создадоа ситуација во која ДУИ се откажа од создавање влада со ВМРО-ДПМНЕ во 23 часот и 30 минути вечерта. Немавме пример кога одредени тајкуни или одредени политичари како Гркот Савидис, кои беа меѓуредови обвинувани дека финансираат одредени навивачки групи во Република Македонија да прават одредени протести или одредени немери против владата на Зоран Заев.
сушност навијачките групи почитувани гледачи, секогаш има таква употребна вредност. Гледате што прави Виктор Орбан, гради стадиони во сите соседни држави на Република Унгарија, во Хрватска, во Словенија, во Србија, во Словачка, не е во Украина. На тој начин сака да ги мобилизира навијачките групи. Тие навијачки групи да ги има на платен список, да ги има под контрола и секогаш кој ќе му треба, тие навијачки групи да ги искористи или да ги употреби во функција на својата политика. Која телевизија купе тука во Хрватска? Прича е дакле да е у Осеку Славенска телевизија, дакле да е купљена стране мађарског капитала. Ја немам информације точно дали е та информација точна. Ја сам је чуо да е Мађарска купила и Славенску телевизију коју она жели koristiti prije svega za promociju nogometnog kluba Osijek i dakle da ima jednu svoj punkt koji bi je pomogao da i ta cijeli projekt te nogometne akademije saživi, da ima jednu medijsku potporu. Znam da je postao interes da se kupi određeni radio stanica u Osijeku, ali to koliko znam nije uspjelo i televizija u svakom slučaju zanimljivija jer je atraktivnija i utjecajnija nego što je to radio. Dakle, ta priča postoji, ja nemam nikakvu informaciju da li je ona točna, ali sam je čuo iz više izvora, pretpostavljam da je točna, nisam se tim bavio, pa mi dakle to nije bilo zanimljivo. Ali dakle, ali znam da to postoji kad su u pitanju druge zemlje, da dakle to postoji. Ako sam mogu vratiti samo na jedan detalj ove priče oko te nogometne akademije, one u Bačkoj Topoli, u kojoj je dakle Mađarska uložila također značajan novac u Vojvodini, na čijem otvorenju je bio Viktor Orban i koji je ondje prilikom otvorenja te nogometne akademije izrekao rečenicu koja je prilično indikativna. On je rekao, sad ću to malo slobodno interpretirati njegovu izjavu, ali ona glasila, nije smisao biti prilika ovakav. Evo, ovo što ovdje imate, dakle, taj stadion, to vam je dakle, poklon vaše, to je poklon Mađarske države i zato očekujemo da se vi odazovete zovu domovine kada to bude bilo potrebno. To je dakle jedna rečenica koja, ja sam interpretirao slobodno, ali sam njen smisao izrekao točno, to je dakle jedna rečenica koja zapravo razotkriva što može biti pozadina toga ulaganja i takvih ulaganja. Nemamo zaboraviti još jednu stvar, a to je da su upravo nogometni navijači, razne delije u Srbiji, ne znam, grobari i tako dalje, ili Bad Blue Boys u Hrvatskoj, Torcida i tako dalje, uvijek bili nekako blizu, da su bili prvi u tim nekim situacijama koje su miricale na konflikt. Tajni službi, kriminal, navivački grupi. Da. To je svetoto trojstvo koje gi pravi promijenite preko ulicite. Zagreb, Belgrad, Sofija, Skopije. Da, to je otprilike... To je strukturata. To je otprilike to, moglo bi se to reći i na taj način. Se soglasom i ne se soglasom sa to što ga kaže, ili ke okaže Strašo Angelovski na tema DUI i Nenata na DUI. Imamo dva različni modeli u izminatite 3 ili 4 godini. Ako izminatite 10-11 godini, koja beše koalicijata pomoge ВМРО ДПМН и ДУИ, ДУИ го трошеше ВМРО ДПМН, посебно го трошеше Никола Гуревски, и пред својата публика, и пред својата гласачи се оправдуваше дека не може да реализира одредена политика, бидејќи Никола Гуревски македонска верзија на Слободан Милошич, сега имаме сосема различна ситуација. Кога СДСМ го троши ДУИ, СДСМ го третира ДУИ како дел од минатиот режим, и дека ДУИ всушност ги блокира сите реформи во правосудството, во судството, во економијата, во целата држава, дека ако не постои ДУИ, тога СДСМ многу полесно ќе може да реализира својата програма и својата политика. Гледате два различни модели. ДУИ го трошеше ВМРО ДПМН и го трошеше Никола Гуревски, од друга страна Зоран Заев го троши Али Ахмети. Тезата е следна. Дека во моментот во светот постојат две супресили и две големи сили. Двете супресили се Кина и Америка, двете големи сили се Русија и Европската унија. По излагањето на Велика Британија, таа сила, значи не суперсила, туку голема сила ЕУ, се наоѓа пред редефинирање. Местото треба да го земи Франција. Многу се интересни овие нешта и не се така едноставни како што луѓето ги замислуваат. Мораме да им објасниме. Да, значи еве вака, што се случува во моментот? Веќе со години наназад се очекува одржувањето на новата Јалта, нели условно речено, тоа е нова конференција на која светот треба да биде поделен на интересни сфери. Учеството на таа конференција веќе го имаат обезбедено Соединетите Американски држави, Кина и Русија. Уште не фали. Значи, четвртиот играч на четвртото столче треба да биде
Велика Британија. Не случајно Велика Британија со години наназад работи на Брекзитот за да излезе од Европската Унија и да може да си го заземе столчето во Новата Јалта. Затоа што како членка на Европската Унија, та не може да учествува на таа конференција. Ќе ви кажам зошто. Затоа што и Европската Унија како таква ќе биде предмет на поделба на интересни сфери. Значи, токму заради тоа Велика Британија излегува надвор за да биде учесник. Меѓутоа, што се случува? Тоа сето го прочита човекот, кој пред само 6 или 7 месеци беше заштитното лице на неолибералната левица на европарламентарните избори. И изгуби. Емануел Макрон. И изгуби. Значи, видете. Изгуби на изборите во Франција. Човекот кој... Да, изгуби на изборите во Франција, меѓутоа... Ја прочита по раката на времето. Ја прочита. И се, што се случи? Тој човек кој пред само 6 месеци ги водеше неолибералните глобалисти во битката за што повеќе мандати во Европскиот парламент. Сорос го избра. Тој човек, Сорос застана знаете ли што се случи? Тој човек пред некаде 4 месеци беше гостин на Александар Вучич во Србија. Јас го следев директно преку една од српските телевизии. 15 минути збореше српски. Во тие 15 минути, 20 пати го спомена зборот суверенитет и зборот суверенизам. Човекот јасно свати дека суверенистите ќе го прават новата поделба на интересни сфери и тој сега направи таков заокрет, такво свртување направи во својата политика, што се наметнува како лидер на Европската Унија, кој ќе сака да влезе во евентуалната поделба на интересни сфери. А тоа сето е можно само заради тоа што госпожа Меркел со својата крајно погрешна политика ја турна Германија од местото кое го имаше како неприкосновен лидер на Европската Унија, ја турна во бездна од која многу тешко ќе може да се извлече. Госпожа Меркел посебно, значи, погреши со нејзината мигрантска политика, со што си создаде непријатели во самата Европска Унија. Минатата емисија со Горан Игич разговаравме или дебатиравме на тема како една нација пред 110 години беше формирана по рецепт. Беше формирана по рецепт или по сценарио, германско сценарио, кој го споредуваше Хасбуршката монархија. Во емисија ќе имаме 2 или 3 минути на тема дали една нација сега се расформира по рецепт, а тоа е македонската нација. Нација на кој го взимат името, на кој го взимат идентитетот. Ако минатата емисија дебатиравме за тоа како се формира една нација, сега ќе дебатираме на тема како се расформира една нација. Ние гледаме сега исто како се прави. Ако вамо се формирала една нација, да. Вамо се прави деструкција на една нација. Така е. Сменето име. Да. Јазикот веќе не е ексклузивен на државно ниво македонски, туку полека се внесува и албански. На крај не знаеме, може некоја трета варијанта на јазик ќе се направи. Семенува историјата по барање на Грција и по барање на Бугарија. Одеднаш од една држава се прави територија. Знаете, као од еден стан кој ќе се исела сите работи. Восет, росет, регали и така натаму. Така натаму останува станот празен и не знаете на кого ќе биде продаден тој стан, за да може да го уредува по своја волја. Јас така ја дожива македонската држава во овој момент или во оваа фаза од незиниот развој. Па јесте. Мислам, македонска прича, како кажам, е тим трагичнија затоа што након 2008 и ето тог конфликта у Грузији и да кажемо 2008. август се узима као тачка каде е завршен униполарни свет, ми сад идемо ка тој мултиполарности каде имамо и Русију и Кину и тако далје. Македонија и далје поле врло интензивног утицаја Запада, где се практично не би било то ни спорно да они то желе, али ја овде имам утисак да на простору Македонија заиста они раде са нечем што е јако осетливо, а то е идентитет. Прават експерименти. Па, отприлики. Ако пред 120-130 години таков експеримент правеле со албанците, им направи нација, сега прават елемент со нас, значи треба да изникне некоја нова нација, која ќе биде некоја мешавина. Тоа е проектот Ванчо Михајлов, Швейцарија на Балканите, кој не е негов проект. Некој му го кажа да може да го реализира тој проект. И тоа е некој финален еден процес кој трае
десетици, десетици години на нас. Затоа македонците толку сакаа да бидат по поранешна Југославија, бидејќи се чувствува безбедни. И биле во право. Се ако излеговме таа Југославија, ние сме толку кревки, толку фрагилни, толку небезбедни. И затоа постои таа југоносталгија, кај еден голем дел на македонскиот народ. Па неќе бити пријатно да кажем што очекувам. Ја мислам да... Ние не кажуваме пријатни работи во емисијата, ние кажуваме работи кои се реални. И ние мислиме дека се реални. Ја мислам да македонски народ ќе сигурно пружити отпор и без капитулација македонског народа они не могу да реализују поделу Македоније на два дела. А знајучи менталитет македонаца и знајучи да е тоа еден слободољубив, вредан народ кој можда има сада проблем со проналажењем нове политичке елите, али мислим да македонска, да кажемо, државност ќе ипак опстати, али се плашим да пред тога мора да буде еден озбилен конфликт у коме ќе многе илузије, па и она европска, бити у Скопју распршене. И да се надоврзам на предходната најава. Е, гледат одлуката на Уставниот суд, во соодност 5:4, на една страна белујето близки на ВМРО ДПМН и на ДУИ, односно судиите близки на ВМРО ДПМН и ДУИ, и на друга страна бе судиите близки на СДСМ. Судиите близки на ВМРО ДПМН и на ДУИ ги надгласа судиите близки на СДСМ. Што тоа значи? Дека донесе одлука да се преиспита дали се уште се функционални амнестите изречени од Георги Иванов. Така почна шарената револуција. Всушност, со одлука на Уставниот суд, некој како да сака, повторно да ја репризира шарената револуција. СДСМ и Зоран Заев немаат политички капацитет да ги изваат тие луѓе повторно на улица. Меѓутоа, може да ја прода таа приказна, дека шарената револуција не е завршена, дека всушност целите на шарената револуција не се реализирани, бидејќи некој го обстурирал СДСМ и Зоран Заев. Кој го обстурирал? Минатиот режим, составен од ДУИ и ВМРО ДПМН. Всушност тоа ќе биде предизборната кампања на Зоран Заев. Уставниот суд со такво прегласување му даде погонско гориво на Зоран Заев да води таква предизборна кампања. Главните сојузници на албанците, а тоа е Меркел и Германија и длабоката држава, се во дефанзива. Ако Трамп победи наредната година на претседателските избори, значи длабоката држава полека ќе заминува во историјата. Значи, тоа значи дека ние можеме да чукаме на Балканскиот полуостров сериозно редефинирање. За да дојдеме до тука. Значи, дали албанците и бугарите може да бидат најголими губитници токму тоа сакам на новата геополитика на Балканот? За да дојдеме до тука, мора да кажеме дека Бугарија, која имаше предиспозиција, имаше можност да биде лидер на Балканот, бидејќи прва од балканските држави, стана членка на Европската Унија и на НАТО, Бугарија заради тоа што својата надворешна политика ја врза исклучиво за германската надворешна политика, се доведе до оваа ситуација до каде е сега. Сега во овој момент единствен партнер за меѓународната заедница, за сериозните играчи на светската политичка сцена, единствен партнер на Балканот е Република Србија. Колку нам тоа да ни се бендисува или не? Пред две години сите ќе се кладевме дека Република Македонија како зони на интерес ќе биде поделена помеѓу Албанија и помеѓу Бугарија. Во две години се сменија работите. Србија се враќа на голема врата, Грција постигна историски договор со Република Македонија. Одеднаш Албанија и Бугарија паѓаат во втор план. Јас тука го поставам прашањето. Ако се случи нова Јалта, дали токму бугарите, албанците ќе бидат најголеми губитници на таа нова Јалта? Че гледате, допред две години Бугарија и Албанија беа само на чекор на поделба на Македонија на два дела. Од таа и од оваа страна на Групчина, таа и од оваа страна на Вардар. Србија немаше нигдека, Грција немаше нигдека. Одеднаш гледате во две години како се менува све. Бугарите по 50 пат ја промашија својата политика. И не само што ја промашија, мислам дека она несрекна декларација која пред два месеци усвоја во Бугарскиот парламент, всушност значеше нивно признавање на капитулацијата. И забрзување на нивната капитулација. И од тука, она што ДУИ го чувствуваше како своја поддршка, а тоа е... Албанија од едната страна и Бугарија од другата страна, за жал, во моменто веќе не е во игра. Од друга страна, ДУИ се подпира на Косово. Кадрите на ДУИ произлегува од тамошното УЧК, кои ја формираа овдешната ОВК и кои потоа се трансформираа во политичка партија. Со последната понуда за малиот Шенген,
во кој им се дава на Србија и на Албанија да формираат некаква заедница во која ќе учествува и малата Македонија, а притоа исклучено Косово, никаде не се споменува дека Косово ќе се наоѓа во малиот Шенген. Ни Црна Гора. Тоа е уште едниот... Ни Црна Гора. Сега за сега да ја тргнеме Црна Гора на страна. Тоа е уште едниот голем страв кај Дуи, дека ќе извисат и ќе бидат оставени во процепот меѓу Србија и Албанија. И токму затоа се случи ова што се случи во МНТ. Токму затоа ќе се случат дури и други многу понесакани работи, не дај Боже, но Дуи нема друго решение, нема друг излез, освен или да продуцира меѓуетнички немири, или да се претопи внатре во СДС. Од друга страна, пак, ние мораме да бидеме свесни дека во овој момент Дуи е терет или камен врзан околу вратот на СДСМ. СДСМ толку елегантно би се ослободил сега од Дуи, доколку е тоа можно, но ослободувањето од Дуи ќе значи веднаш паѓање на владата и сега СДСМ се наоѓа како човек со двете нозе во еден чевел. Мора да го трпи Дуи, а Дуи му нанесува штета. Изминате 29 години. Не само тука во Македонија, тука и на Балканскиот полуостров. Многу луѓе кои или биле политичари, или сакале да градат политички кариери, директно или индиректно стоеле позади одредени навијачки групи. Така и со Артан Груби. Јас тука го поставам прашањето, дали Артан Груби е Желко Разнатович Аркан, испратен по Алиекспрес? А ако очекуваме нови вакви манифестации од страна на Дуи, трпењето на македонскиот народ е некаде до самиот крај. Поминавме 2001, поминавме, не знам, Тала Џафери, па уште еднаш Тала Џафери, пова сега што го прави Дуи и така натаму и така натаму. Мислам дека бевме нетрпеливи, тога бевме екстремно трпеливи. Значи, ова не е повикување на ништо, него правиме само политичка анализа. Еден голем дел од македонскиот народ му е преку глава да живее во една држава која постојано е тормозена и постојано е уценувана. Дури се плашам дека еден дел од македонскиот народ може би сам ќе побара федерализација, да рече, окей, на помала територија сме, меѓутоа можеме самостојно да функционираме и да делуваме. Знаете, може ли тоа незадоволство на македонскиот народ да излезе надвор од контрола? Ние македонците докажавме не само дека сме трпеливи, туку и дека сме извонредно благородни. Ами на три дена после она што се случи во театарот, кога тие навивачки групи и кога тие млади албанци викаа дека вие немате историја, не навредуваа вака и онака, само три дена после тоа колони и колони возила и автобуси заминаа во Албанија за да им помогнат на албанците за земјотресот што се случи. Ние македонците целата благородност на своето постоење покажуваа. Меѓутоа, не би сакал, навистина не би сакал да дојде ден кога и македонскиот народ ќе го изгуби трпението. Ти речи, од тука, доста е. Од тука, сакам да верувам дека она што ќе се случи на 12 април ќе биде разврска во меѓу етничките односи во Република Македонија. Со заминувањето на Дуи во историјата на 12 април. Знаете што е најголемиот абсурд во политиката? Или најголема политичка иронија, почитани гледачи? 30 години ние говориме за создавање на голема Албанија или за можност за создавање на голема Албанија. И како крунски доказ на тоа создавање на голема Албанија, го користиме или го третираме наталитетот кај албанците. Сега доаѓаме во одредена ситуација. Тоа што било крунски доказ или главно гориво за можно формирање на таа голема Албанија, да биде најголема пречка, бидејќи паѓа наталитетот на албанците, и имаме нефункционални или упостошени градови и села, каде што албанците во Албанија, во Македонија и на Косово се селуваат од своите родни огништа. И всушност наталитетот сега може да биде камен околу ногата на тој проект Голема Албанија. Сме некојна, постои она стратегија за функционирање и постоење на 4 мокни држави, 4 балкански држави, кои паритетно би биле со еднаква бројност на население, еднаква територија и може би еднаква геополитичка воена сила. Тоа е Србија, тоа е Бугарија, тоа е Грција и тоа е Голема Албанија. Пред 100 години се работи на таа стратегија на постојање на 4 паритетни држави кои би обезбедиле траен мир на Балканскиот полуостров. Албанци су у 20. столјеќе ушли као готово потпуна непознаница и нису представляли готово никакав политички фактор. Албанија е настала због тога што се Аустро-Угарска или
Italija nisu mogle dogovoriti, s druge strane nisu željele Srbiju na Jadranskom moru, pa je prema tome nastala jedna zemlja koju su mogli kontrolirati i koja je bila u tako očajnom stanju da godinama, desetljećima nije predstavljala posebni izazov nikome. Primjer je Teodora Tolova, koje čitame, knjiga Tana Teodora Tolova koja izlaze pred nekoliko godina, sega je veke počinata bugarska historičarka koja ga istražuje ti arhivi na Austro-Ungarije ili na Paraneš na Austro-Ungarije, ја дава генезата на формирање на таа албанска нација, азбуката на таа албанска нација, територијата, идентитетот и целата таа конфигурација што е потребна да биде формирана една нација. Тоа е некаде пред стотина години. Тако е. Оно што е, гдје су албанци били другачији на почетку столјеча и гдје су другачији на почетку 21. столјеча, е напросто да е данас их, да су данас компактни и да су размерно велики на Балкану. Тако да би се u perspektivi moglo dogoditi ili u ovom trenutku sada izgleda da će netko tko je prije 100 godina bio malo važan biti jako važan jer su takvi trendovi. Međutim, i s albanskim natalitetom se više ne događa ono što se događalo ranije. Kosovo je izgubilo veliki broj stanovnika i mnoge od tih prostora su nefunkcionalne ili teško funkcioniraju. Prema tome, razmišljati o nekakvom velikom planu na taj način što se tiče Albanaca, mislim da to nije, da je to lakše izgovoriti nego što je učiniti. Nije ne možemo popis da napreme. Vite, znači nije me nesposobni eliti. Se menuva jednite i drugite i bjeva okolice su Duji. Znači sve od 2001. godina u Makedonija se menuvaše, i to Duji i Ali Ahmeti bija večni i bija osven jedna i pol godina, ili kod DP-a beše u okolice su vam rada pomena, bija večna političkata scena. И ние не можеме да направиме попис. Да видиме колку нима. Може нас македонците ќе нима помалку. Тоа е да знаеме. Сега знаете ли зошто јас зборувам за Дуј? Токму затоа што Дуј не е елементарна статистичка операција не можеме да спроведиме во Република Македонија. Значи не албанскиот народ, не албанците се злото во Македонија. Дуј како политичка партија е злото во Македонија. Не знам дали можеме да се разбереме. На цело време значи, на Дуј, токму затоа ја зборувам за ова сето кое... Не зло. Тие се прегазени од времето. Прегазени, едноставно, знаете, ко вие да донесете некој човек што живеел во 17-18 век, го преспал. Доволно пакос и направија на Република Македонија. Направија пакос на државата, но направи е пакос и на собствените албанци. На собствениот народ. Да се разбереме, на значи, народ. И тие луѓе, оние паметните, Вите, оние како, кои ја смислуваат. Како им е продадо таа приказна, дека е битно за нив да се збори албански во Пехчево, а не е битно во Грчас да се живе убо. Значи, они успеа да им ја продадат таа приказна. Ето, тоа, и никој не се буни. Они тоа го голтат, не знам, ко Боза, ко Лимонада, ко Еклер го голтат. Затоа ви реков сега, на 12. април, Дуј е тој кој ќе замине во историјата. Мове другови дава многу потврди изјави. Вите го за еден села. Он е човек кој со гнев пол, посебно после 27. Која беше на раб на преживување или непреживување. Значи тие се луѓе полни со гнев, со радикални стави. Добро, може ќе биде коалиционен партнер, не мора да го браните од сега. Не е битно дали ќе биде коалиционен партнер. Проблемот е, господин Ангеловски, дека како која албанска партија доаѓа и како која македонска партија доаѓа на власт, ниту една работа не е вратена назад. Туку секогаш на тоа што е направено се надоградува нови и нови барања и нови понижувања и исполнувања. Господин Ефтов, ќе заврши ли тоа? Вие сте паметен човек и не би требало вам да ви го објаснувам тоа, дека барањата на политичките партии на албанците беа пишувани надвор од Македонија. Дека некој им го пишува и сценариото и транскриптот како треба да се однесуваат. Мислите сега интернетот? Што треба да зборуваат? Интернетот ќе им го укинат? Не, вие ким точно буки, знаете. Она што го зборувавме, дека доколку Трамп наредната година го освои својот втор мандат, дека дефинитивно ќе ја порази длабоката држава која ги работеше тие злосторства овде на Балканот, дека Меркел, која е веќе поразена, исто така ќе престане да ги пишува сценаријата за албанските политички партии. Знаете што значи тоа? И од тука... Ама знаете што значи тоа? Ја знам што значи. Ама вие се задржувате само на Дуј. Ко тоа ке се случи, господин Ангеловски, комплетна политичката елита во Македонија
ne makedonska, ne albanska, ne vlast, ne opozicija, sve ki odi toptan. Imeno. Ama sve ki odi toptan. Imeno. To još može ki vegleda na nekoj funkciji. Imeno. Jas, znači, jas ko dobro... Kje ve snimamo v nekoj kabinet znači, vaš, jas... nema ovde vo malo studio, kje mene vo produkcija. Znači, gospodine Gloske, mala šala. Znajte što? Mala šala. Znajte, znači... vi svakete deka, deka ne samo Balkanot, ne samo Albancite, kompletnite političke eliti, potpreni na dlabokata država, na Germanija, ako se sluči ovo što vi i jas go procenujeme, ki odat v istoriji i v penziju. Koga može da se sluči, kada može da se sluči i na koji način ki bide realizirana ta nova Jalta. I ako bide realizirana ta nova Jalta, za koga ki ima Siktar kafe? Znači, na ta nova Jalta, pokraj učestvoto na Rusije, Kina, Sjedinjene Amerikanske Države i Britanije, će ima ušte jedna sila koja, da li će učestvova tamo, ne znam. Ili kafe ke služi. Međutova sila od koja će, kafe, zavisat, će zavisat mnogo nešta, posebno u ovaj region, to je Turcija. Zemlja koja od jedna podzaboravena regionalna sila, sega, posle dojanjeto i posle dolgotrajnoto vladajenje na Erdogan, posle njegovoto osojuzuvanje со Руската Федерација, после неговата војна соработка со Руската Федерација, после бегалската криза со 3 милиони сирици, после неговата замешаност во војната во Сирија, Турција полека станува играч на светската сцена, која може би нема да учествува во сите глобални политики, меѓутоа ќе биде една од оние кои ќе влијаат на донесувањето на одлуките овде на Балкан. Најголемиот губитник ќе биде Бугарија. Знаете зошто? Затоа што бугарскиот народ ќе биде првиот народ кој во својата држава ќе стане малцинство. Станате? Тоа ќе биде, не. Тоа само ќе... не им кажа, според Евростат, тоа треба да се случи 2025-та, кога бугарскиот народ во собствената држава ќе биде малцинство. Вториот губитник ќе бидат радикалните албанци со нивните барања за голема Албанија и за сето ова што се случува. Тоа луѓето треба да го знаат, тоа треба да им го кажеме. Ако се случи тоа што сите очекуваме дека ќе се случи, бидејќи гледаме како новото време, не само што доаѓа, туку тропа на нашите порти, на нашите врати, тогаш нема само Али Ахмети и партијата дојде да заминат во политичка пензија. Целата политичка елита ќе биде испратена во политичка пензија. Не само албанците, туку и македонската политичка елита, бидејќи времето бара нови луѓе, почитувани гледачи. Ако се случи новата Јалта, да ми верувате дека во рок од 6 до 12 месеци ќе биде тотан изметена целата политичка елита во Република Македонија. Знаете како завршува секоја средба? Па и она средба во Јалта нова. Со турско кафе. Најверојатно, но овде сега морам да кажам, искрено кој морам може да кажам. Да биде, кој може да биде кафе за довидување или Сиктар кафе? Искрено. За некој ќе биде Сиктар кафе. Сиктар кафе, а за некој добре дојде. Добре дојде. Е, сега, знаете што, морам овде да бидам отворен, јас искрено сум уплашен од зборовите на новиот председател на Европската народна партија, господинот Доналд Туск, кој ми навестува дека ова што се случува, за нив како да не ги допира, како да не сваќаат што се случува околу нив, како да не сваќаат како се уште да се заробеници на тој бирократизиран ум. И вие да добивате 25.000 евра плата, да уживате тамо во Брисел, да се одродите од својот народ, затоа зборувам. И вие нема да ги гледате процесите. Тој бирократизиран ум, кога стана председател на Европската народна партија во своето прво обраќање вели дека ние никако не смееме да им дозволиме на популистите и на суверенистите да ги преземат работите во своје. Како за него времето да застанало, токму она што го велите, во бирократијата на Брисел со 25.000 евра. Е, на таквите луѓе не смееме да им веруваме. Обиши ми сета во центар, јас сум вас кој ефто почетно гледаќе. Ние се гледаме во четврток во 22 часот. Повторно, повторувам, секој четврток и секој недела во 22 часот во центар на YouTube. До следниот четврток, пријатно вечер Македонија, каде и да си.